Драги сограѓани, почитувана јавност, директор на универзална сала Филип Аврамчев за две години потрошил речиси милион денари за обезбедување на настани и уште 250 000 денари за нафти и горива за сала која не работи. Иако универзалната сала во Скопје веќе со години не е во функција, тоа го нема спречено Филип Аврамчев од ЛДП да се однесе како таа да е во екот на своето работење. За само две години тој потрошил речиси 500 000 денари за изнајмување на возила за собствени луксузирања. Понатаму постојат и можни индикации за криминални сделки преку случајни договори за обезбедување на имоти лица на манифестации кои ги организира универзалната сала, иако таа веќе со години скоро и да не организира настани. Директорот Аврамчев со приватната фирма Гард Дојел склучил договори во вредност од над 15 000 евра. Функционерството во Македонија наместо обштествена дејност представува дејност за производство на јавен долг и трошење на јавните пари. А кај што се јавните добра, таму се и паразитите, а во овој случај партиите шампиони на корупцијата. Наместо Скопје да добие центар за сите културни случувања, побитни се трошењата на народните пари и штитењето на коруптивните криминални партиски кадри. Цените на овие договори не се мали, тоа има сериозни последици, а само се на дополнување на долгата нишка на гердани на мафијашката политика. Тоа што нема правни последици е токму затоа што имаме нелегитимни влади и владини коалицирања, каде што Пајтон партиите како ЛДП ќе станат послушници на новиот режим за да ги заштитат своите криминални кадри. Ви благодарам.